Добар ден на сите. Ќе се трудам да бидам краток. Значи, ја доаѓам од професија која што не бира, мислам, не е битно етничка, расна, политичка припадност. И работиме, нашето се вика evidence-based medicine, медицина базирана на докази. Значи, јас кривично одговарам ако не спроведам постапки и действија кои што би загрозиле здравје на пациент, ако не ги спроведам процедурите што се пропишани по наши меѓународни норми и правила. Значи, тука сум за еден можеби заборавен предмет, нигде не го споминјате, метастаза. Веројатно канцерот го оставиле владеачки ве за нив некој процес што ќе се води, пошто канцерот очигледно бил таму. Тука сум заради 80 дена шуто оризари и до 8 месеца домашен притвор, заради некое злосторничко здружување кое се десило на непознат датум, на непознато место во тек на цела година, кај што злосторничкото здружување, иако злосторничко здружените не се познавале меѓу себе, во најголем број од случај од злосторничко здружените функционирале по хиерархија и по така натака, ние имавме веројатно меѓу првите заштитен сведок, јас лично не го познавам, некој препознаа кој е заштитниот сведок, рекоа дека во меѓувреме против него се води некој друг процес, јас само приметив по тоа што заштитнички одговараше дека е шизофрена личност. Осуден за издавање на невистинита медицинска документација, утврдена од судијата и од обвинителот, кај што не е извештачено ни микрон од медицински документ, значи, кај што судија и обвинител станува и кардиолог, и невролог, и психијатар, и психолог, значи, све могуч. И упоздравувањето на оваа инициатива, сакам, значи, сите, пошто ќе се филтрираат предмети, кај што има предзнак злосторничко здружување, кај што има заштитени сведоци, ако има можност и све тоа да биде отворено, и тоа што го бареме сите ние, само фер студење. Па.